Кога го прашавме што се случило, кажа дека воспитачката го удрила по глава со лажица, со жешка лажица, бидејќи малку му се подестурило од јадењето. Според раната и според повредата, беше многу јасно дека му е нанесена телесна повреда, а мене ми беше јавено дека е грабнатинка и конкретно не ми кажа како се случило повредата. Значи, воопшто детално не ми кажа ни како, ни кој му нанесол повреда на моето дете. Поради тоа пријавивме во надлежни институции за самата повреда, за да го решат случајот, што се случило. Исто така, заради повредата на самото место, појдовме и во Институтот за судска медицина при Медицинскиот факултет Свети Кирил и Методи, да добиеме мислење. И оттаму исто така ни потврдија дека му е нанесена телесна повреда и дека самата повреда на тоа дело од телото на детето не може само со својата физиономија да му се случи таква повреда, мислам, сам да се повреди на тоа место.